Вие сте со SPS на Македонски. Во денешниот билтен, абориджините станари започнаа колективна акција за субстандардни јавни станови. Australian Securities and Investments Commission ги испитува климатските одговори на осигурителните компании. Македонскиот премиер Христијан Мицкоски вели довербата во правосудството е катастрофална и катаклизмична. И австралискиот велосипедист Кейден Гроувс ја пропушта втората победа на овогодинешната La Vuelta a España. Слушајте не. Абориджините станари кои живеат во јавни станови во оддалечените области на Западна Австралија покренаа групна тужба против државните власти. Илјадници се дел од колективна акција која ги обвинува Управата за домување и Државната влада на Западна Австралија дека ги искористуваат предностите на домородните изнајмувачи со тоа што им наплаќаат висока кирија за неквалитетни имоти. Во тужбата се тврди дека државата и управата за домување не успеале да ги одржат, поправаат и подобрат нивните имоти и да обезбедат домување кое било безбедно и удобно. Главниот апликант и членовите на групата бараат финансиска компензација и отплата на направените трошоци за отстранување на дефекти и проблеми. Оние кои ги изнајмиле имотите помеѓу јули 2010 година и август 2024 автоматски биле вклучени во колективната тужба. Australian Securities and Investments Commission вели дека презема мерки против начинот на кој осигурителните компании реагираат на климатските промени, а поплавите сега се најскапата временска вонредна состојба во земјата. Околу 1,2 милиони имоти се соочуваат со различни нивоа на ризик од поплави, а минатата недела Советот за осигурување Insurance Council of Australia објави податоци кои покажуваат дека давателите на услуги платиле над 2 милиарди долари за екстремни временски штети минатата финансиска година. Комисијата Australian Securities and Investments Commission вети дека ќе преземе акција против компаниите кои прават погрешна работа во продажбата на производи и обработка на штети и поседуваат штетни полиси за осигурување во своите планови, особено несоодветни производи за животно осигурување. Комисарот Алан Кёркленд вели дека имало повеќе проблеми со тоа како компаниите реагирале на разорните поплави низ целата земја во 2022 година, вклучително и загрижеността за комуникација, ресурсите за справување со побарувањата и управувањето со договорите. Се појавија повеќе детали за движењата на мажот пронајден мртов во Сиднеј неколку часа откако пукал со пиштол во домот на родителите на неговата поранешна сопруга. Полицијата на Нов Јужанвел соопшти дека полицајците биле повикани на улица во Обен веднаш по првиот инцидент, за да пронајдат дека 55-годишен маж бил застрелан во вратот додека седел во својот автомобил. Инспекторите веруваат дека стрелецот во предходниот инцидент се обидел да го украде автомобилот пред да испука уште еден куршум и да го погоди присутниот во автомобилот. Помошникот на полицискиот комесар Брет Макфаден вели дека немал позната дозвола за огненото оружје. Тој вели дека мажот и неговото семејство биле од Викторија и дека детективите ќе соработуваат со меѓудржавните следници за да ја разберат целосната историја на 50-годишниот маж. New South Wales, he has holdings that take us back to 1989 and 1990. There's nothing of any substance since that time that would cause us concern. Victoria have no active interactions with him for 10 years. And so we're starting to look at what are those factors that really bring that sense of challenge and risk to the community and to the families that we are trying to protect. Довербата во правосудството е катастрофална и катаклизмична, а немањето правна држава представува безбедносна закана за државата, изјави премиерот Христијан Мицкоски, појаснувајќи зошто останува на ставот за темелни реформи во судскиот и обвинителскиот совет и нивно распуштање. Доколку имаме пандемиска состојба, каква што беше во минатото со криминалот и корупцијата, ако имаме партизирани и криминализирани поединци во правосудството, не велам сите поединци, тоа е исто како да имате вие едно буре со најубавата, најбистрата вода и да земете неколку лажици фекалија да ставите, тогаш забадијала вие, ако имате вие мнозинство од луѓето кои што се таму прекрасни, перфектни, кога неколкумина злоупотребуваат и го рушат угледот и дигнитетот на
сите луѓе во фелата. Несериозно е да се коментираат изјави на поранешни маргинализирани поединци, вака премиерот Христијан Мицкоски врати пред новинарите на обвинувањата на опозицијската ДУИ дека власта наредила нивно следење. Со формирањето на новата влада, политичарите кои што ги злоупотребуваа институциите заминаа во историјата, на темната страна на историјата. Немаме намера да се занимаваме со такви темни сценарија. Тие темни сценарија ги оставаме на оние кои што спортуваа, игра фудбалчиња и баскетче во канцелариј, кои што купуваат трговски центри, кои што граде империи на грбот на граѓаните. Председателот на владата Мицкоски, одговарајќи на новинарско прашање за улогата на Блерим Рамадани во Македонија и дали судијата Пајазити треба да одговара, рече дека тој е омилен судија на СТСМ и ДУИ. Цитат, Пајазити е судија кој што во минатото има направено многу вакви пресуди кои што се дискутабилни. И јас еве оставам на судскиот совет да одлучи што понатаму со судската кариера на судијата Пајазити, затворен цитат, изјави премиерот Мицкоски. Здравствените власти во Викторија известуваат за пораст на бројот на заразени со Mpox. Во Викторија од април се пријавени 120 случаи на Mpox, досега сите предизвикани од помалку тешкиот вид на вирусот. Главниот здравствен директор доктор Кле Лука вели дека епидемијата најмногу влијае на мажите кои имаат секс со мажи. Таа им препорачува на оние кои се изложени на ризик да се вакцинираат целосно со бесплатна вакцина со две дози и да размислат за ограничување на нивниот број на сексуални партнери. Постојат два вида или клади на Mpox и тоа е сортата Clade 1, што предизвика глобална загриженост бидејќи се шири полесно од помалку тешкиот вид на Clade 2. Видот од типот 1 предизвика над 17.000 случаи широм светот, а најмалку 96% од нив се пријавени во Демократска Република Конго. Властите во Газа соопштија дека израелската војска нападнала училиште и блиска куќа, при што загинале најмалку 3 лица, а 15 се ранети. Здравствените власти соопштија дека во израелските воздушни напади низ појасот загинале најмалку 50 луѓе во изминативе 24 часа. Во меѓувреме, палестинците побегнаа од западната област Кан Јунис во јужниот дел на Газа по израелската наредба за евакуација. Меѓу оние кои побегнале е и Ахмед Абу Реджала. Death is more merciful in this country. We were displaced 20 times. I swear to God, our houses and tents were struck. They do not want us to live. Oh God, they even do not want us to enjoy our life. Новите родители наскоро би можеле да заработат пензија покрај платеното родителско отсуство финансирано од владата, а законите ќе бидат воведени во Федералниот парламент денес, 22 август. Законите ќе им овозможат на родителите да добијат 12% пензија, а доколку бидат усвоени, ќе стапат на сила од јули 2025 година. Ова ќе им помогне на 180.000 семејства кои користат отсуство финансирано од владата по раѓањето на дете. Министерката за социјални услуги Аменда Ришвет вели дека законите ќе ја подобрат и родовата еднаквост. Домородните системи на знаење ќе бидат во фокусот на обновениот збир на научни приоритети, објавени од федералната влада. Новата рамка ќе го види знаењето на абориджините и жителите на островите на Торрес Стрейт инкорпорирано во новите технологии, особено дигиталните и сферите за податоци, при тоа заштитувајќи ја нивната културна и интелектуална собственост. Ја заменува сегашната рамка, која беше објавена во 2015 година. Политиката исто така повикува на истражување за решавање на пристапот кон прилагодувањето кон климатските промени, што ги поддржува регионалните и оддалечените заедници. Рамката исто така ќе доведе до истражувања кои што влијаат на домородните луѓе и водени од нив, без разлика дали се лидери на заедници, носители на традиционални знаења или истражувачи. Основачот на Dilji Labs, Кајдо Мјуа, вели дека неговата компанија го интегрира знаењето на првите нации во образованието користејќи апликација. Education system has a very limited array of Aboriginal knowledge based products. And what this is designed to do is to keep kids at school, engage kids, contextualize their learning experience, and hopefully we will then have completions.
Ново истражување на Универзитетот во Сиднеј може да ги подобри условите за предвремено родените бебиња со неразвиени бели дробови. Студијата покажува дека поголема концентрација на кислород во воздухот, што им се дава на предвремено родените бебиња, може да помогне да се спречат до 50% од смртните случаи. Доктор Джеймс Сотиропулос е еден од водечките автори на студијата. Тој вели дека зголемувањето на концентрацијата на кислород е едноставна, економична промена за која не се потребни нови лекови. The beauty of this type of intervention is that it's not an expensive fancy new drug or an expensive new piece of equipment. It's a simple enough change to current practice. So with the existing equipment that we have in current hospitals in Australia, it would be relatively easy to implement. Јапонските спасувачи ги предупредуваат посетителите на плажа да внимават на агресивен делфин во префектурата Фукуи, во градот Цуруга, по низа инциденти. Крајбрежната стража на Цуруга соопшти дека имало 18 инциденти на каснување на капачи во областа ова лето, што е тројно повеќе од минатата година. Два од тие извештаи се објавени во последниве 48 часа. Делфините можат да бидат опасни во дивината и има извештаи за напади во други земји како Бразил, но доктор Путулиза Мустика од Универзитетот Джеймс Кук верува дека во овој пример делфинот веројатно се одвоил од своето стадо и бара другар за игра. The dolphin is solitary. The dolphins might have some sexual needs that are not addressed and they might think that humans in the water are their fellow species. И од спортот, австралискиот велосипедист Кейден Гроувс ја пропушти можноста за втора победа на овогодинешната La Vuelta a España. Спринтерот од Гимпи се двоумеше предолго за дел од секунда, погледнувајќи преку десното рамо за време на последниот спринт во Севиља, поради закана која настана од спротивната страна од неговиот главен ривал, забодовната маичка од белгиецот Ваут ван Арт, кој ја унапреди својата позиција на бариерите. Гроувс сега заостанува за 13 бода зад белгиецот во трката за зелената маичка. И од најновата курсна листа денеска еден австралиски долар се менува за 0,60 евра, за 0,67 американски долари и за 37,10 македонски денари. Додека еден американски долар се менува за 55,10 македонски денари, а еврото за 61,14 македонски денари. И времето за утре. Перт врнежливо 21, Аделајд врнежливо 24, за Мелбурн исто врнежливо време 19. Во Хобарт повремени врнежи од дожд 16, Камбера утренска слана, а потоа делумно облачно 18. За Сиднеј претежно сончево 22, делумно облачно и 26 во Брисбен, а за Дарвин сончево 35, додека во Алис Спрингс сончево 35. Стиснете, ми се допаѓа, споделете, коментирајте. Следете ја SPS на Македонски на Facebook.